Почитувани со граѓани, Миле Левков и ДПМН е воек на криза, упорно пристат политики. Не требало да помагаме на граѓаните, да не сме се задолжувале, па уште експерти со бројки. Папагалски ги повторуваат приказните на ДПМН дека биле многу пари. Е малку ли беа кога се задолжувате за Скопје 2014, белосветските палати, фасади, споменици? Малку ли беа задолжување за милиардите кои ги однесе Грујо со себе? Ама тогаш беа за ваш джеп, а сега се да се помогне на граѓаните. Овие пари одат директно кај нив. И за нив вреди да се помогне. Посебно во оваква криза, а и не ја сакате да ја прикажете на СДСМ. Денес, при слобода на говорот и масовни медиуми, ДПМН се процека на нивното владење и зборува за медиумски мрак. Седниците на Совет се отворени и може било кој да присуствува, па и да ги снима, но не и да вара пари за тоа. Законската регулатива која смената се однесува на плакањето за вакви настани, како и рекламирање. Само да напоменам дека 30 милиони евра граѓански пари се влеаа во медиумите за време на владењето на ДПМН. СДСМ е домакинска партија и работи во интерес на граѓаните. ДПМН не тера во беззаконие, затоа и не сака избори. Ние, како партија, бараме договор и консензус, како што направивме пред некој месец кога се распишаа избори. А ако нема, изборите по сила на закон ќе се одржат на 21 јуни. Тогаш истекуваат сите изборни рокови, 22 дена после завршувањето на воредната состојба. Сите знаат, септември, есента, се најризични за јавното здравје. Светска здравствена организација постојано алармира, есента се очекува нов пик, поради отворените граници, летните одмори, отворањето на школите и градинките. Крајна неодговорност и опасност е да заговараш избори на есен. Нашите институции покажаа сериозен капацитет за справување со COVID, па и за организирање на вакви настани. Гласањето ќе биде безбедно. Ако можеме секој ден заштитени да одиме во маркети, со маски, со дезинфекција, во секој јавен објект, тогаш истото ќе го направиме во тие 2-3 минути на гласачкото место. Зошто? Бидејќи ни треба функционални институции. Бидејќи во септември, треба да се справуваме со нов пик, да развиваме економијата, а не тогаш да се бавиме со нови преговори, лидерски, кампањи и избори. Заедно можеме и знаеме. Затоа одиме на избори и враќање во нормала, каде одговорноста ќе биде на прво место.